Тоа е воопшто, сите бегаат, на пример, ако одите во Србија, просечна плата 400, 500 евра, или не знам колку му е, пример. И за 200 евра од тука да бегате во Србија, како што имаше случаеви, мислам, тоа е илузорно. Тоа е само претакање, што викаат, од едно место во друго. Еве, во Хрватска, нели, заменуваат огромен број на услужни дејности, така да подобро би му одат во Хрватска, отколку во Србија или во Албанија, да не правиме муабет, мислам. Токму и на тоа мислев, да. Има олесен пристап, меѓутоа, од она што го слушам и од она што го гледам, никој до сега не се пофалил дека го искористил тоа, дека таа бенефит ја има доживеано и дека има нешто добро се случено за него и неговата фамилија. Значи, баш на тоа ја алудирам. Сметам дека уште е далеку од реализација сето тоа и дека ќе треба уште да поминат месеци, додека дојде до конкретна придобивка за обичните граѓани. Сте слушнале дека е олеснет пристапот до работни места во овие земји, дека Да, сум чул, само не знам дали тоа функционира.